Во овој момент сакам да им се заблагодарам и да им честитам на пожарникарите за она што го направиле, професионално, хитно и во право време, како што имав прилика да ги слушнам, овај, сопствениците на куќата, кои што го доживеале овој немил настан. За многу кратко време после јавувањето дошле противпожарната единица и комплетно биле згрижани и од првиот и од вториот спрат сите шест лица кои што се најдувале во тој момент во куќата. Жал ми е за починатото лице, жал ми е ова што се случило во ова семејство, каде што има и смртен случај, како што кажав. Општина Прилеп, како и секогаш, и овој пат, и ќе излезе во пресрет со материјална помош на овие две семејства што живеат во оваа куќа, а што се однесува до материјалниот дел, човечката загуба не можеме да наместиме, како за жал. Се надевам дека ќе добиеме и помош од други места, од стопански субјекти, ова да најдеме начин да им помогнеме на луѓето кои што ги изгубија и човечки живот и претрпеа голема материјална штета. За многу кратко време единицата од противпожарната единица од Прилеп пристигна на лице место и увиде дека се работи за пожар во приземниот дел од куќата. Пожарот се проширил по скалите на двата спрата, но со успешната акција спречен е тој да ги зафати просториите на двата спрата. Спасени се човечки животи, но за жал се случи и немил настан каде што една личност е почината од пожарот.